Има интересни туристички дестинации кои што се единствени некои веројатно и во светот. Најпрвин во општина Карпо се наоѓа манастирот Свети Пантелемон, кој што е од 12 век манастир, во кој што има икона која што е единствена во светот, каде што Мајка Богородица е прикажана како вистинско човечко суштество кое што плачи, на кое што се гледа солза на Мајка Богородица. Во Карпош се наоѓа локалитетот Скупи. Во Карпош се наоѓа вијадуктот. Во Карпош се наоѓа крстот на водно, значи целиот тој комплекс. Меѓутоа имаме еден проблем што ингеренциите ни се мешат со градот Скопје и со владата на Република Македонија, бидејќи сите овие објекти се по заштита на Завод за заштита на споменици и ние во тој дел за сега немаме некое посебно влијание. Она што можеме да направиме е патот до манастирот Пантелемон да го подобриме, да ги подобриме условите до неговото стасување и во исто време да ја развиваме таа зона како зона во која што се повеќе луѓето сакаат да имаат свои домови, свои куќи, хотели да се градат и така натаму. Но во секој случај Карпош има една заокружена содржина на туристички атрактивни дестинации, како што ги набројав поготово овие 4, и мислам дека ако заеднички се договориме со владата и со градот Скопје, ние сме подготвени многу повеќе средства да издвоиме за тој дел. Например, за локалитетот Скупи, ние веќе секоја година издвојуваме од буџет по 10 милиона денари, меѓутоа никако се договориме со Завод за заштита на споменици за истражување. Во овој мандат имам изградено нова градинка и таа дадовме да ја работи приватен оператор и во незе главно се сместени децата на странците кои што живеат на територија на општина Карпош, нормално и наши граѓани. Вршиме реконструкција и изградба на основни училишта. До сега, до 1 септември, сите училишта на територија на општина Карпош ќе бидат реконструирани и ќе бидат потполно нови. Имаме изградено до сега преку 35 улици, имаме преку 50 километра тротуари, имаме секоја година градиме преку 1000 нови паркинг места, околу 13 километра водоводи, канализации се направени за овие 3,5 години, а и нашиот главен концепт за овој временски период, за овој мандат, беше да ги решиме инфраструктурните проблеми на граѓаните, што значи да нема куќа која што ќе нема асфалт, која што ќе нема фекална атмосферска канализација, што ќе има проблеми со водоснабдување и така натаму. Капитални објекти ни се исто така фасадите што ги правиме на големите згради, можете да видите вие на булевар Октомвирска Еволуција, на улица Никола Тесла, на Партизанска, зградата на Мало Одмор, све се тоа сериозни зафати кои чинат од 200 до 300 000 евра. Вака, за оваа 2012 година ние имаме вкупно 200 проекти. Тоа не се проекти од 2, 3 или 5 000 евра, туку се проекти секој од нив чини од 50 000 евра па до милион евра. Значи 200. Голем дел не имаме реализирано, голем дел се во тек на реализација, во главно се, како што ви реков, инфраструктурни проекти и проекти кои што значи реконструкција на училиштата и на градинките. За наредната 2012 година започнуваме со една офанзива во делот на разобувување на општината, а тоа изработка на фасади. Сите оние згради кои што се постари од 70-та година ќе им биде реконструирана фасадата, заедно со граѓаните кои што ќе треба да ги менуваат прозорите. Гасификацијата, значи ние веќе го формираме јавното предпријатие, веќе правиме проекти и од наредната година сметаме дека ќе стартува гасификацијата на општина Карпош. Нема нешто што не достига на, ако мислите, на локалната администрација. Ние функционираме по стандарди ISO 14001. Оваа година, наредната година, планираме да воведеме ISO 25000, тоа е значи за безбедност на податоците кои што имаат. Софтверски и електронски сме топ опремени, што значи дека по електронски пат граѓани можат да добиваат градежни дозволи, да аплицираат за градежни дозволи за било кои потреби, значи електронски е општината на ниво на било која друга европска држава. Што се однесува исто така до инфраструктурата и се она што е потребно за граѓаните, исто така се трудиме да биде на едно европско ниво. И нема логика вие да бидете општина која што алудира да биде членка од Европска унија, а да речем граѓаните да имаат септички јами или да немаат водоснабдување.